Почитувани граѓани, денеска од моето убаво Берово ве повикувам на 15 јули да излезете, да го искористите вашето уставно загарантирано право и да гласате. Изминатите 3 години донесовме големи и историски одлуки. Направивме храбри и одлучни чекори. Решивме децениски прашања. Работевме посветено и на надворешните релации и политики, но работевме посветено и на домашната економија и политики. И секогаш во интерес на граѓаните и државата. Затоа денеска, горди на сработеното, имаме образ да ја побараме уште еднаш вашата доверба. Да ги продолжиме успешните политики дома, но и да го продолжиме патот по кој тргнавме. НАТО е завршена работа. На ред е отворањето на поглавјата во преговорите со Европската Унија. Почитувани, седењето дома и негласањето значи неучествување во носењето на големи и важни одлуки. Седењето дома и неизлегувањето на гласање значи и оставање можност за обнова на режимот и враќањето на Груевски на сцена. Негласањето носи ризик да изгубиме сѐ што постигнавме заедно. Затоа, да не си играме со сопствената иднина. Денеска е последен ден од изборната кампања и затоа ве повикувам. На 15 јули излези и гласај. Заокружи го бројот 3 на коалицијата Можеме, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. За уште повеќе успеси и уште подобра иднина за нас, за нашите деца и нашата татковина. Сите заедно можеме уште повеќе и уште подобро.